Меѓународниот ден на жената, 8 март, е повеќе од поклонување на цвеќе или еден ден на внимание. 8 март е символ на борбата за праведност, еднаквост и безбедност на секоја жена. Не може да говориме за еднаквост и права, сѐ додека меѓу нас има такви кои се секојдневно обесправени, малтретирани, па и жртви на фемицид. Токму затоа, овој ден е добра прилика да потсетиме на нашата иницијатива за воведување на електронска нараквица за сторителите на семејно насилство. Секојдневно сведочиме на зачестени и често брутални случаи на семејно насилство, каде во најголем број жртвата е жена. За таа цел изработивме и поднесуваме предлог измени и дополнувања на Законот за спречување и заштита од насилство врз жените и семејно насилство, со кој ќе се доуреди привремената мерка забрана за приближување на сторителите до жртвата. Промената на законот доаѓа од потребата за подобрување на механизмите за заштита на жртвите на семејно насилство, имајќи ја предвид сериозноста на последиците кои може да ги има насилството врз жртвата. Покрај забраната за приближување, бараме сторителот да има електронска нараквица која ќе ја предупредува жртвата кога истиот се приближува до одредено место, односно на оддалеченост помала од 100 метри. Убедени сме дека со воведувањето на оваа мерка ќе ја зголемиме заштитата на жртвите и ќе ја намалиме можноста за нивно повторно изложување на насилство. Да не дозволиме борбата за поголеми права, заштита и безбедност за жените да биде само на празници, туку таа да ја водиме во сите останати денови и на секој можен начин. Упатувам апел до сите страни да најдеме начин и да ја воведеме оваа мерка. Со електронската нараквица воведуваме конкретно, системско решение кое ќе се однесува на сите прекршители на законот и кое навистина ќе ги заштити жртвите. Доста ни е од цвеќиња и внимание на само еден ден. Нека овој 8 март биде повод за поголема безбедност, заштита, автономија и слобода на секоја жена. Нека е честит.